Се кажува една мудрост која спомнале голем број на научници, на исламски научници во нивни книги, како Ибн Кајм ел-Џаузи, Јакуб ибн Јакуб во Вафајатул Ајан, во негова книга, дека Аллах Джелле Джелалуху која го спуштил Аллах Джелле Джелалуху на Адам алейхи салам на земја после гревот кој го направил во Дженнет. И Аллах Джелле Джелалуху го спушти Адам алейхи салам и Хава алейхи салам ги спушти на земја. Кулна хбита минха джемија. И Аллах рече, симнете се на земја. Кога дојде Адам алейхи салату ва салам на земја, тогаш Джибрил алейхи салам дојде кај Адема алейхи салам. Мелекот Джибрил дојде кај Адема алейхи салам и му рече, Аллах Азза ва Джалла ти дал да избереш од три работи една работа. Аллах Джалла Джалалу ти даде да избереш три работи. Од тие три работи една. Ал-акл, разум, ад-дин, вера, и хуснул хулук, убав карактер или едеб, воспитание. Имаш три работи. Сакаш разум, сакаш вера, сакаш убаво воспитание. А од други места пишува срам. Меѓутоа, повеќето од улемата срамот го внесува во убаво воспитание, во убав карактер. И Адам алейхи салам од овие три, меѓу разум, вера и ахлак, Адам алейхи салату ва салам избра разум. Избра разум. И тоа Джибрил алейхи салам им рече на другите две, на вера и на ахлак, и ме рече иртафа, вие вратете се назад, кренете се кај Аллах Джелле Джелалуху, бидејќи Адем алейхи салам го избра разумот. Меѓутоа верата и ахлакот и доброто воспитание, тие се споија, му се приклучија на разумот. И Джибрил им рече, каде одите вие? Адем имаше избор од три да избере само едно. Го избра разумот, додека вие две вратете се назад. Тие што рекоа? Тие рекоа, нам ми е наредено, ако го избере разумот, да ми е бидеме со него. Па затоа ми е сме неделиви од разумот. И тогаш Джибрил им дозволи да со Адем алейхи салам да се наоѓаат разумот, верата и ахлакот, карактерот. Меѓутоа, како три добрини, Аллах создал од друга страна три работи кои ги уништуваат овие три работи. Значи, овие се три позитивни: разум, вера и воспитание. Од спротивна страна, Аллах создаде три други работи кои се спротивни на овие. А тоа прво е страста, шејтанот и егото. Овие три работи се спротивни на разумот, на верата и на ахлакот. Па ако победи кај човека, кај човекот, ако победи страста, тој джабе има разум. Без оглед што човек има разум, ако страста победи, има човек вера. Што ако човек има вера, ако кај него победи шајтанот?
И човек има добро воспитание. Меѓутоа, кај него победи егото. Она негативното, она джинско, внатрешно, во човекот. И затоа, от овој пример, може да се заклучи дека разумот е основата кому Аллах Джелешану се обраќа во Куран. Аллах Джелешану во Куран се обраќа токму на разум, на разумни души. Но не што имат ум. Па вели Аллах во Куран: «Инне фи халки самавати вал ард, ва ихтилафи лейли вал нехар, ле ајат ли улил албаб». Навистина, вели Аллах, во создавањето на земјата и небесата, во промената на денот и ноќта, ле ајат, има јасни докази и знаменија за оние кои имат разум, дека кој е создател, кој е господарот, кој ги создаде овие величествени големи дела. Овие дела ги гледа оној кој има разум, оној кој има памет. И затоа ли Аллах Джелешану во Куран: «Лаалекум таакилун». Ако вие имате ум, ќе се вразумите. Таакилун, ако имате акл. И затоа само неразумни створенија, оние без памет, или оние кои Аллах им дал памет или ум, меѓутоа кај нив надвладеле овие три непријатели, а тоа се страста, второ шејтанот, и трето егото. Тие се противници на разумот, противници на верата и противници на ахлакот, на доброто однесување. محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحباب.